Историски успех на USA Open, македонското знаме на победничкиот подиум во Соединетите Американски Држави, карате на најголемото интернационално натпреварување во историјата на САД, со над 2600 натпреварувачи од 40 тима. Тимот на Милошевски Martial Arts, Меган, Бони, Сиена и сенсеј Дејан два пати успеа гордо да го развиори македонското знаме и да ја представи Македонија на глобалната сцена. Младата надеж Бони го освои бронзениот медал во дисциплината кати на интернационалниот јуниорски куп. Неверојатно достигнување за неа и за тимот, особено што ова е прв настап на глобално ниво. Во сениорската конкуренција, сенсеј Дејан во дисциплината кати оваа година успеа да го постигне највисокото ниво или да добие највисоко признание, златен медал во кати во сите стилови. Дополнително, со огромна чест и одговорност беше и дел од судискиот тим на ова натпреварување, судејќи три дена од утро до вечер и учествуваше во иницијалната селекција за квалификациите за државното првенство во јули. Овој успех го посветувам на сите Македонци во диаспората, на оние кои не забораваат од каде потекнуваат. Како карате амбасадор и промотор на Македонија и на македонската заедница во САД, во Соединетите Американски Држави, мојата мисија е јасна: да ги инспирирам младите, да изградиме генерации со карактер и да ја носиме Македонија со себе и во себе, секогаш и секаде, изјави Дејан Милошевски.